изградба на пречистителна станица за отпадни води во Тетово и изградба и реконструкција на колекторски и канализациони системи во повеќе населени места во Тетовско. Овој проект беше презентиран на јавната расправа која се одржа во општинската зграда. Целта на јавната расправа беше и да се даде оцена за влијанието на проектот врз животната средина. Проектот за отпадни води во Тетово ќе опфаќа изградба на пречистителна станица за отпадни води за 95.000 жители и изградба на околу 30 километра канализациона мрежа во градот Тетово и секундарни мрежи во Мала и Голема Речица, во Фалиш, во Џепчиште и Порој. Во текот на нашиот проект ние сме пред крај со изработка на документација. Очекуваме дека процедура за набавка ќе започнува во пролет оваа година и изградба во текот на почетокот на наредната година. Сите отпадни води од индустриските капацитети и домаќинствата се испуштаат во реките нетретирани. Овој проект е од големо значење за заштита на водните ресурси, како и за целокупната животна средина и здравјето на луѓето. Со изградба на пречистителната станица, околу 95, повеќе од 95% од градот Тетово и селата во околина ќе се третираат. Резултатите ќе бидат дека квалитетот на вода во реката Вардар ќе се подобрува и дека ќе има, се очекуваат и бенефиции врз економскиот развој во реонот, туризмот, рекреација. Проектот е поддржан од Министерството за животна средина и Европската унија. Според проценките, реализацијата ќе чини речиси 28 милиони евра, а Европска унија ќе учествува со околу 22 милиони.